Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија МО2, а во него ќе гледате седница на Совет. Најавените точки од дневниот ред поминаа експресно, но затоа пак бурно се дискутираше за веслачкиот клуб Југ. Основниот од Охрид одреде казна до животен затвор за двојниот убиец во мотелот Император во Охрид. Лојална конкуренција и еднакви развојни можности бараат компаниите од Охридско-Струшкиот регион. Охриѓани ја поддржа акцијата за борба против ретките болести. Во Охрид се одбележа неделата на срце во садови заболување. Заврши пријавувањето за учество на првото локално талент шоу за регионот на Охрид и Струга, Охрид Суперстар. Гостен во дневников официјалниот пиар Александра Алексиевска. Ова се само дел од најавите за настаните кои што ги обработувавме денеска. Во дневников избор на вести од светот и спортот, но вообичаено започнуваме со трите настани кои што го одбележа денешниот ден. Одржана 68-та седница на Советот. Советниците ќе бараат решение за спас на веслачкиот клуб Југ. Повторена казната до животен затвор за двојниот убиец во Император. Охридските теквондисти со голем успех на меѓународниот турнир Србија Опен 2017. Советот на Општина Охрид денеска ја одржа 68-та седница. Седницата започна со барање на дополнување на дневниот ред со точка за извештајот од градоначалникот за превземените активности за состојбата во веслачкиот клуб Југ. Точката предизвика дебата помеѓу советниците пошто беше одлучено во рамките на Комисијата за спорт при локалната самоуправа да се предложат решенија за излез од новонастанатата ситуација со клубот. Останатите точки на дневниот ред беа усвоени без расправа. Ке се бара решение за проблемот со веслачкиот клуб Југ, откако вчера на клубот му беше запленета опремата од страна на извршителите поради изгубениот спор со Дебарско-Кичевската епархија, советниците на град Охрид на денешната седница побараа да се вметне оваа точка како дополнување на дневниот ред. Тие побараа од градоначалникот Никола Бакрачевски да даде информација за преземените активности од негова страна. Бакрачевски нагласи дека Општина Охрид нема ингеренции врз клубот, бидејќи не се јавува како основач или управител. Тој надополна дека неколку пати на своја иницијатива без да пристигне издржана иницијатива од страна на клубот, успел да го одложи извршувањето по изгубениот спор на клубот. Во текот на овие три години, кај градоначалникот не стигнала ни една издржана иницијатива со предлог мерки за спас на клубот или евентуално за развој на клубот или за негово понатамошно обстојување до денес. Јас на кој начин можам да се грижам за спортскиот клуб Југ од Охрид или за било којот, предпоставам, неколку стотини спортски клубови и издруженија на граѓани во Охрид, зборувам за неколку стотини, или културно-уметнички друштва, или невладини организации, или издруженија на граѓани, ако кај мене не стигне иницијатива со која што, или барање, или молба, со која што ќе се бара соодветни мерки во рамките на нашите надлежности и можности на Општина Охрид за да се помогне да се надмине некоја ситуација. Советникот Јоне Станковски истака дека интерес на градот е клубот да постои и побара од Општина Охрид, иако нема ингеренци, да издвои средства за клубот да може да функционира. Доколку има можност, од рамките на буџетот, повторно се одвојат средства, да се одблокира сметка и да се најде простор каде да се сместат чамците, треба тоа да го направиме. Ние има даваме можност да се покријат трошоците од страна на локалната самоуправа и понатаму низ до една друга постапка клубот нека се стави ако не под капа на локалната самоуправа. Советникот Јован Стојановски побара да му се даде одврзани раце на градоначалникот да го реши проблемот со веслачкиот клуб. Тој смета дека решението е во рамки на предвидениот буџет во кој има средства кои што се доделуваат на здружение на граѓани или невладини организации. Дефинитивно веслачкиот клуб е заштитен знак на Охрид. Охрид не може да биде без веслачки клуб, а ниедно друго здружение со сета почити кон тие здруженија на граѓани и невладини организации. Меѓутоа, во овој момент станува збор за една ургентна ситуација. Во рамките на А0 програмата се предвидени средства за донации, а со тоа
дефинитивно ние ќе решиме ситуацијата. Советникот Климе Шешовски нагласи дека со евентуалното исплаќање на долгот од страна на општината не се решава проблемот трајно, туку потребно да се бара долгорочно решение. Сите сме за клубот да оди напред, али ако средствата кои што мислам дека беа 450.000 некаде август 2015, сега се сигурно може и 600 или 800.000, не е битно, ги даваме средства за тие. Колкава се другите средства што треба да остави клубот? Значи, кај ќе најдеме хангар? Значи, тие може да се садат от тега. И селувањето, сите тие работи, пак немаме програма. Колку се тие средства што треба да ги изведиме? Не можеме да не се однока. Дали кима обштината толку пари за да може да го финансира клубот и клубот за да остави? На крајот од дебатата, советниците се согласија дека решението за проблемот на Веслачкиот клуб Југ ќе се бара во рамки на Комисијата за спорт и млади при Обштина Охрид, па на наредните седници советниците да расправаат околу истото. Инаку Советот на Обштина Охрид денеска ја одржа 68-та седница, на која советниците без расправа ги изгласаа понудените точки од дневниот ред. Охрид. Охриѓани и Македонија од вчера го загубија најстариот спортски клуб на вода во градот, Веслачкиот клуб Југ, поради негрижата на локалната власт. И покрај нашите заложби и поведувањето и иницијатива во Советот на Обштина Охрид, локалната власт не беше заинтересирана да му помогне на клубот. Се вели во сообщението од Центарот за комуникација на Обштинската организација на СДСМ Охрид. Во продолжение на сообщението од Обштинската организација додаваат. Освен што нема адекватни простори за клубот, нема ниту било каква финансиска помош од локалната власт што би им дала мала надеж дека може да обстојат. Празната сметка го остави Југ и без нивните чамци кои што им беа запленети, велат од Обштинската организација на СДСМ и додаваат. Локалната власт, предводена од ВМРО ДПМН, наместо да троши пари на граѓаните за непродуктивни проекти, можеше и мораше да даде финансиска поддршка и да најде нови адекватни простории каде што би се сместил клубот. Денеска, клубот кој постои од 1932 година се соочува со згаснување, а и покрај бројните апели градоначалникот Никола Бакрачевски и неговите соработници не издействуваа никаква помош. Ова е вистинскиот доказ за наводната грижа на Бакрачевски и ВМРО ДПМН за граѓаните. Охрид и граѓаните на Охрид не заслужуваат ваква неодговорна власт. По промената на наредните локални избори, Охрид ќе добие одговорна локална власт која што ќе го унапреди животот во градот на спортски, културен и економски план, се вели во соопштението од Обштинската организација на СДСМ. Веќе стана препознатливо пределбата на СДСМ од Охрид својата грижа и заложби за определени проблеми во градот да ги користи исклучиво за добивање на ситни политички поени. Ако на сето тоа се додаде и партиската насока во што е можно повеќе соопштенија до јавноста да се спомене името на градоначалникот Никола Бакрачевски, тогаш повеќе од јасно е дека се приближуваат локални избори на кои што СДСМ Охрид лицемерно се обидува да им се приближи на граѓаните, а и тоа да ги натера, да ги забораваат сите штетни действија на оваа политичка партија за градот Охрид, се вели во реакцијата на Обштина Охрид на сообщението од СДСМ Охрид. Очигледно од СДСМ Охрид и после 4 години опозиција не научиле дека јавно искажаниот збор и став предходно треба да бидат добро осмислени и да произлегуваат од однапред направена детална анализа. Оттука не случајна е леснотијата со која тие во јавноста изнесуваат определени проблеми и можности за нивно решавање. Таков е случајот и со Веслачкиот клуб Југ од Охрид. Освен тоа што знаат кога овој клуб е основан и освен тоа што причината за неговите проблеми ја лоцираат кај градоначалникот Никола Бакрачевски, нема никакви податоци за финансиско-материјалната состојба во која што се наоѓа клубот и дополнително немаат информација ниту кој раководи со овој клуб и зошто истиот е доведен во таква состојба. Тоа јасно можеше да се види и на денешната седница на Советот на Обштина Охрид, каде очигледно опозицијата во недостаток на податоци и информации за состојбата во клубот, а приморана да го реализира однапред договореното сценарио, се заплетка во собствената мрежа од лаги и манипулации, се вели во реакцијата од Обштина Охрид.
Во продолжение на реакцијата додаваат, оваа локална самуправа предводена од градоначалникот Никола Бакрачевски повеќе кратно досега во текот на својот мандат покажа вистинска грижа за развој на спортот во градот Охрид. Се искористуваат сите законски предвидени можности со кои општина Охрид директно помага на спортските клубови. Тоа подразбира зголемен број на финансиски средства во рамките на програмата за спорт на општина Охрид, мерки за користење на терените на јавното претпријатие Билјанин извори, мерки за финансирање на проекти од јавен интерес, каде што се поддржуваат спортски екипи и настани, како и помош за превоз на спортските екипи. Дали некој ќе ги искористи овие можности на општина Охрид, кој беа самомисловна именка во времето кога СДСМ владееше со Охрид, е негова лична одлука или одлука на органот кој раководи со клубот. Кога сето тоа ќе го пропуштите, а затоа не сте доблесни вината да си ја пронајдете кај себе, а од друга страна ви треба дневно политичка тема, најлесно и единствено што ви преостанува за се да ја обвините локалната самуправа и градоначалникот Никола Бакрачевски, се вели во реакцијата од општина Охрид. Основниот суд Охрид денеска ја потврди пресудата за двојното убиство во мотелот што се случи на 21 август 2014 година, при што беа убиени собственикот на угостителскиот објект, 56-годишниот Васил Ристески, како и 38-годишниот Ромео Гюзеловски. Доживотна казна за Бојан Петрески, убиецот на Васил Ристески и Ромео Гюзеловски, одреди денеска основниот суд во Охрид. Судијката Билјана Белеска Пројковска, образложувајќи ја пресудата, кажа дека казната доживотен затвор е соодветна на стореното дело и предизвиканите последици. На обвинетиот Бојан Петрески му се утврди за двете кривични дела убиство по член 123 став 1 од Кривичниот законник, а согласно член 123 став 3 казна доживотен затвор. За стореното кривично дело недозволено изработување, држење и търгување со оружје и разпрскувачки материи по член 396, став 1 од кривичниот законник, казна затвор во време трајање 5 години. Согласно одредбите за стек, односно член 44 став 2, точка 1 од кривичниот законник, обвинетиот Бојан Петрески се осудува на единствена казна доживотен затвор, во која му се засметува времето поминато во екстрадиционен притвор, сметано од 12.2.2015 година до 8.6.2015 и времето поминато во притвор од 8.6.2015 година. Обвинетиот Бојан Петрески кобната ног со приближување од терасата кон рецепцијата на мотелот Император од пиштол истрелал три куршуми кон Ромео Гюзеловски, нанесувајќи му огнострелни рани кои предизвикале обилно крвавење со последица смрт. Кај рецепцијата на мотелот истрелал и еден куршум кон Васил Ристески, кој исто така бил смртоносен. Првостепената пресуда од октомври 2015 година беше идентична со денешната пресуда, но по жалбата на обвинетиот Бојан Петрески случајот беше обжален на апелацијски суд. Битолска апелација имаше само една забелешка, а тоа беше да се изработи психијатриско вештачење врз обвинетиот Петрески. Вештачењето на Универзитетската клиника за психијатрија во Скопје покажало дека Петрески е здрав, свесен и пресметлив. Второ, обвинетиот во случајот со двојното убиство во Император Ристе Силјановски, со чие возило пристигнале со прво обвинетиот кобната ног, е осуден на една година затворска казна за помагање на сторител во казнено дело. Двојното убиство во мотелот Император се случи на 21 август 2014 година. Убиецот Бојан Петрески веднаш по извршувањето на казненото дело се даде во бегство. За него беше распишана меѓународна потерница, при што беше пронајден на 12 февруари 2015 година во Република Албанија, а потоа екстрадиран во Република Македонија. Специјалното јавно обвинителство денеска објави нова финансиска истрага под името Труст, како што соопштија од СЈО. Истрагата се однесува на добивање тендер за ископ на јаловина и јаглен. За овој предмет се сомничат три физички и правни лица. Три физички и три правни лица се осумничени во случајот Труст, кој денеска на пресконференција го објави специјалното јавно обвинителство. Новата финансиска истрага, која што ја отвори СЈО, се однесува на добивање тендер за ископ на јаловина и јаглен во Суводол. Како што образложи специјалната јавна обвинителка Фатиме Фетаи, истражната постапка покажува дека еден конзорциум со фалсификувана документација добил тендер и потоа анекс на договорот, при што заработил 17
12.235.772 евра. Управителите на трите компании за кои што СЈ отвори истражна постапка за учество на тендер, објавен на 7. октомври 2011 година, како што рече ФЕТАИ, доставиле невистинита документација за собственост на механизација. По налог на еден амбасадор, преку негова вработена, тргнувајќи од денес и продолжувајќи во наредните денови, специјалното јавно обвинителство добило задача со своји засилени активности да го оттргне вниманието на јавноста од актуелните народни протести против операцијата за смена на власта и носење на Зорен Заев за премиер, како и првиот најавен и започнат чекор за двојазичност на целата територија на Македонија, пишува Нетпрес. Според Нетпрес, подобени од налог во специјалното јавно обвинителство забрзано се работи на подготовка на нови истраги и обвиненија со веројатни барања на претреси по домовите и работните места на функционери на ВМРО-ДПМН и нивни соработници или лица за кои СЈО смета дека се на некаков начин блиски до власта. Првата и главна цел е оттргнување на вниманието на јавноста од правењето бинационална држава и насила носење на нова партија на власт. Втората цел е лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски. Амбасадорот проценил дека Груевски е главен кохезивен фактор не само во ВМРО-ДПМН, туку и пошироко кога станува збор за напорите за националните и државните интереси и главниот мотор по тоа прашање. Затоа оцениле дека независно што нема никакви докази за сторено кривично дело, потребно е Груевски отсега да биде приклучен во сите или во најголемиот број отворања истраги и обвиненија со неколку цели. Нарачателот според порталот Нетпрес бил убеден дека народните протести нема да вродат со плод. Порталот пишува дека се е ставено во контекст на медиумска кампања за перцепција и психолошка војна. Едноставно потребно име шоу со кое ќе се пренасочи вниманието на народот од проблемот со редефинирање на државата и намалување на силата на отпорот со елиминација на Груевски и неговите најблиски луѓе и соработници. Протестни маршеви за зачувување на унитарноста на Македонија започна од вчера според организаторот на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Истите ќе проложат и деновива. Голем број на граѓани од вчера започнаа протестни маршеви за зачувување на унитарноста на Македонија, одговарајќи на повикот на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија, која повика на мирен собир пред владата. Оттаму велат дека нивна цел е зачувувањето на уставниот поредок, почитување на сите политички субјекти на уставот, на сите партии, избегнувањето на делување по туги диктати. Додаваат дека се изреволтирани од молкот на СДСМ околу договорот со ДУИ и другите албански политички партии. И денеска протестен марш во Скопје, но и во Прилеп, а утре ќе се маршира и во Охрид. Македонија ја знам подолго отколку што ги знам сите политичари и партии заедно. Македонија е над се, се вели во повикот. Протестниот марш ќе се одржи утре, среда, 1. март 2017 година во 17 часот пред мини-маркет Охрид. Колку сме, толку сме, таму сме, вели организаторот на маршот. Охриѓани и револтирани од најавата за двојазичност на цела територија на Македонија. Синоќа во Охрид осамна неколку графити во кои што охридските пратеници од СДСМ се прикажуваат дали ќе дозволат и Охрид да биде двојазичен. Утрово пак влезовите на Охрид осамна со лепенки на албански јазик, а во повеќе згради во централното градско подрачје беа расфрлани пари со двојазичност. Се повеќе растат тензиите во Охрид во пресрен на најавените темелни промени во поглед на унитарното уредување на Македонија. Имено синоќа на социјалните мрежи имаше прозивки кон пратениците на СДСМ и обратно прозивки од Тунтев кон пратениците од ВМРО. Најпрво професорот Перчо Божиновски ги прозва пратениците Томислав Тунтев и Жаклина Лазаревска, прашувајќи ги како ќе се вратат во Охрид откако ќе го направат двојазичен. Понизата одговори и коментари, пратеникот Тунтев со статус ги обвини двајцата пратеници и функционерите
во градот дека ширеле омраза. На улиците во Охрид пак се појавија и графити со кои се прашуваат пратениците на СДСМ од Охрид дали Охрид заслужува да биде двојазичен и дали нивните деца гласаат за двојазичност во градот. Од друга страна, таблите на влезовите од Охрид и од страната од Скопје и од страната од Битола синоќа беа облепени со надписи на албански јазик. Утрово пак во центарот на Охрид во повеќе станбени згради во поштенските сандачиња беа поставени двојазични банкноти од 50 денари, што кај граѓаните предизвика голем револт. Најголем проблем за компаниите од Охридско-Струшкиот регион се нелојалната конкуренција, нееднаквите можности за водење бизнис, а најголемото очекување е развој и подобрување на локалната инфраструктура. Ова се заклучоците од деловната средба организирана од бизнис Конфедерацијата на Македонија со предприемачите и представниците на микро, малите и средни компании од овој регион. На средбата подеднакво се дискутираше за поставувањето приоритети и знаоѓање решенија за подобрување на бизнис климата во Македонија и создавањето одржлив бизнис и деловност за компаниите. Со оглед на индустријската гранка која што е најзастапена во Охридско-Струшкиот регион, проблемите на предприемачите на овие компании се издвојуваат по својата специфичност, а нивните барања и приоритети се дефинираат врз основа на секторот каде припаѓаат. Тоа ни дава насоки и прецизни одредници како и каде да делуваме. Што да направиме и заедно со локалната бизнис заедница да создадеме услови за подобар и непречен развој, вели Миле Бошков, председател на Бизнис Конфедерацијата на Македонија. Се уште се очекува вложување во инфраструктурата, бидејќи развиената инфраструктура нуди повеќе можности за приходи или за развивање на бизнисот. Од друга страна, пристапот до финансии. Компаниите не секогаш лесно доаѓаат до пари за да можат да остварат некаква си деловна идеја. А понатаму нелојалната конкуренција се уште постои во Охрид или во Охридско-Струшкиот регион, или пак на некој начин ова ни се настиг и генерално заклучоци од целокупното водење на бизнис во Македонија. Така да мораме ние да се однесуваме обштествено одговорно или деловно одговорно за да можеме да постигнеме економски раст, бидејќи ние сме тие кои сме одговорни, говорам за бизнис заедницата, граѓаните, синдикатите, владата, локалната самоуправа, кои сме одговорни за задоволството на нашите луѓе, на нашите граѓани во Македонија. Со цел надминување на проблемите со кои се соочуваат компаниите, Бизнис Конфедерацијата на Македонија изработи платформа од предлог политики и стратегии базирани на најпроблематичните точки во работата на деловните субјекти: владење на правото, пристап до финансии, предприемачка култура, лојална конкуренција и овозможувачка правна и регулаторна средина се насловите на овие платформи. Создавањето на предлог политиките како и организацијата на настанот се поддржани од проектот Унапредување на социјалниот диалог, што го финансира Европската Унија, а го спроведува Меѓународната Организација на Трудот. Бизнис Конфедерацијата на Македонија продолжува со промотивните настани и средби со локалните компании во повеќе градови од државава, со што ќе бидат вклучени голем број собственици, предприемачи и менеджери со цел подобрување на бизнис климата во Македонија. Здружението на граѓани за ретки болести Живот со предизвици и годинава го одбележа Денот на ретки болести. Последниот ден од февруари. Денот се организира во рамки на Националната алијанса за ретки болести на Република Македонија, која што беше основана во мај 2014 година од страна на 12 организации. Предводени од кампањата на Европската организација за ретки болести и под мотото «Придружете ни се за да се слушне гласот на ретките болести», во соработка со Црвениот крст Охрид и Клубот за велосипедизам и екологија ЗШ Авантура, со низа активности се одбележа Денот на ретки болести, кои пред се беа насочени кон промоција и информирање на јавноста за лицата заболени од ретки болести и начинот за помош и поддршка на овие лица. Централни настани беа маршот низ улиците на Охрид и атлетскиот крос по ке од на Охридското езеро, на кој учество зедоа околу 350 ученици од основните и средни училишта во Охрид, со што дадоа поддршка на лицата заболени од ретки болести. Во рамки на денешната акција, учесниците делеа и информативен материјал за ретките болести.
Во рамки на своите здравствено-превентивни активности, а како дел од одбележувањето на неделата на срце во Садови заболувања, од 21. до 28. февруари, Црвен крст Охрид со своите медицински тимови денеска вршеше бесплатни здравствени превентивни прегледи на площадот Чинар. Црвениот крст од Охрид традиционално и годинава ја одбележа неделата на срце во Садови заболувања со низа активности. На площадот Чинар денеска се вршеа превентивни прегледи кај охриѓани кои со проверка на нивното здравје се вклучија во одбележувањето на неделата на срце во Садови заболувања. Денеска тука правим бесплатни ЕКГ прегледи и прегледи на крвниот притисок и имаме советувања бесплатни со доктор интернист. Најпрво со заинтересираните беше извршено советување, земање на кратка историја за тоа што имале претходно болести и слично. После тоа беа извршени прегледите на крвен притисок и на ЕКГ и после тоа беа советувани од доктор интернист за идните животни промени кои што треба да ги превземат. Освен акцијата за превентивни здравствени прегледи, младите од Црвениот крст Охрид организираа и други активности со што е одбележаа неделата на срце во Садови заболувања. По повод светската недела на срце во Садови заболувања, Црвен крст Охрид изготви две главни активности. Најпрво, младите од клубот на млади пред Црвен крст Охрид изработи едукативно видео на тема срцеви ритми, каде што преку игра беа покажани најчестите срцеви ритмови, нормалните ритмови, како и ритмите кои што се најбитни за пациентите. Срце во садовите заболувања се водичка причина за смртност во светот. Според податоците на Светската здравствена организација, секоја година од болести на циркулаторниот систем умираат околу 17 милиони луѓе. Во Европа околу 50% од сите смртни случаи се предизвикани од овие заболувања. Се повеќе заболуваат лица под 65 годишна возраст, односно луѓе во најпродуктивниот период од животот. Доколку не се преземат соодветни мерки до 2030 година, 23,6 милиони луѓе секоја година ќе умираат од срцево садови заболувања, главно од срцеви и мозочни удари. Статистичките податоци за Македонија покажуваат дека и кај на срцево садовите заболувања се водичка причина за смрт. Во Националната галерија на Македонија во Даот Паш и Наман во Скопје, средба на кустосот Маја Чанкуловска Михајловска со студенти од Американ коледж во Скопје, а по повод затварањето на ретроспективната изложба на Вангел Наумовски. Во Националната галерија на Македонија во Даот Паш и Намам средба помеѓу кустосот Маја Чанкуловска Михајловска со студенти од Американ коледж во Скопје по повод затварањето на ретроспективната изложба на Вангел Наумовски. На изложбата беа изложени 95 дела од сите творечки фази на Наумовски, времено позајмени од семејството на авторот, како и од повеќе институции и приватни собственици во Македонија, а увид во неговото творештво возможија и институции од Хрватска и Србија. Со името на охридскиот сликар Вангел Наумовски се поврзани повеќе епитети. Тој кај нас и во светот е секогаш представуван како уникатен пример на сликар на чудесниот свет на длабочините на езерото и комплексноста на космосот, на задоволството, жената и љубовта. Неговите поетски слики на виртуозен потек го доловуваат светот на границата помеѓу сонот и јавето, меѓу земјата и космосот, царствата на растенијата и цвеќето, убавините на охридските нимфи, волшебните светови на соништата на Наумовски се раѓаат од неговиот однос кон природата, обкружувањето, традицијата, митовите и стилски и тематски завземаат издвоено и препознатливо место на специфичното хуманистичко и пантеистичко чествување на светот и на човекот во него. Вангел Наумовски се вбројува меѓу малиот број уметници од Македонија кои што достигнуваат најголема афирмација и надвор од Македонија, уште за време на своите најактивни творечки години. Денеска е последниот ден за пријавување на првото талент шоу кој што ќе се одржи во Охрид, Охрид Суперстар. Мој денешен гостин во дневникот на регионалната одва телевизија, официјалниот пиар Александра Алексиевска. Добре ми дојде. Добре ве најдов. Прва доаѓам во одва телевизија. Комплименти. Ви благодарам за поканата. Ти благодарам на вистина. Значи, ние имаме одлична соработка со Супер Радио и со нашиот пријател Нели Тамаро Маркетите. Официјално и заедно Нели го правим овој прво талент шоу. Значи, денеска е последниот ден за пријавувањето. Така, денеска е последниот. До кога може да се пријавуваат? Да, до 12 часот на полнок. Се уште ќе биде отворен мејлот на кој што може да се пријавуваат. Охридсуперстар@gmail.com. Веќе
Скоро цел месец сме во потрага по таленти, музичари, пејачи, глумци, водители за ТВ и радио проекти, односно по сите во регионот кои што имаат некаков талент и кои што се разбира сакаат да го споделат со јавноста и на сцената. На овој начин сакаме да им дадеме можност на сите да се експонираат и да ги добиеме нашите едни супер звезди. Така, како течат подготовките? Значи сите со нетрпение очекуваме да видиме кои се пријавени, како и кога ќе ги добиеме нели тие први таленти во Охрид. Охрид знаеме дека има доста таленти на сите полиња. Значи како течат подготовките? Тоа е многу точна констатација, на вистина ова поднебие е богато со таленти. Инако организацијските подготовките се, да не речам, пред самиот крај. Сценографијата е веќе изготвена пред самиот крај. Се надувам и верувам дека ќе имаме одличен настан. А сега завршуваме со месец март, завршуваме со пријавувањето заклучно, како што кажа, 12 часот. Веќе во март почнуваме со аудициите. Аудициите ќе се случуваат за време на викендите во Домот на култура Григор Прличев. Тука е интересно што морам да го споменам е што нема да ги пуштиме кандидатите така во наводници голи и боси да се представат пред публиката, туку тие ќе имаат свои ментори кои што ќе им помагаат што значи еден сценски настап, што значи комуникација со публика, кои се основните техники на пење и уште еден многу важен сегмент изборот на песна, бидејќи има многу бави гласчиња, меѓутоа некои бираат погрешна песна и не се представуваат во најдобро светло. Значи на сцена подготвени во секој случај, не само иницијативно, туку ќе си имаат свои ментори, што е огромно олеснување нели од страна на организаторот кој што. Само довербата ќе им биде апсолутно многу поголема отколку кога работат со професионалци, отколку така како што кажав голи боси. И тоа значи дека во првите две недели од месец март, тие аудиции нема да имаат натпреварувачки карактер и да бидат елиминациони. Туку кандидатите ќе работат со менторите и веќе во третата и четвртата недела од месец март ќе почнеме со тие елиминационни аудиции, каде што се разбира, ќе гласаме, ќе навиваме, ќе се радуваме, ќе тагуваме заедно сите со нив. Верувам дека ќе ни предстои одлично шоу. Во жири комисијата ни се Данијел Јовески, Дамјан Печиновски, ќе биде тука и Јовица Каралиески, а за оној дел со стендап комедијата пак тука ќе биде Стрезо Стаматовски. Така, тим проверен, без да се двоумат сите дека сето тоа професионално ќе биде изведено, одве чекаме нели да видиме што ќе се случува на сцената во Центарот за култура, но за оние кои што може би го чека она 5 минути до 12 за да се пријават, тоа е токму денешниот ден, значи рековме до полнок може да се пријават, може ли да кажемо уште еднаш официјално, оние кои што сакаат да се пробаат среќата нели? Да. Баш како што кажа, за луѓето кои што нештата ги прават во 5 до 12, а обично тоа се талентираните луѓе. ohridsuperstar@gmail.com, тоа е имейл адресата каде што може да се пријава до 12 часот на полноќ вечерва, кога се затвора пријавувањето. Заборавив предмалку да кажам само, ги спомнав менторите, спомнав дека ќе се работи со кандидатите, меѓутоа не им ги спомнав имињата. Не знаеме кои ќе бидат менторите. Како ментори ќе се појавуваат Анита Мицова, Китризовски Димче и Зоран Кречо. Сите професионалци, музичари, добри техничари, технички реализатори, кои што ќе го уловат најдоброто во кандидатите и ќе го разработат малку повеќе за да го добиеме на регионалната одва телевизија, се разбира, нашиот главен медиумски партнер во едно супер пакување, јас го велам, одлично шоу. Така, и уште на кој начин ќе се одбере победникот? Наградите веќе ги знаеме, ги слушнавме, рекламата оди континуирано и кај нас и на Супер Радио, нели облепени и целиот град, нели со најава за овој огромен настан кој што го очекуваме во Охрид, но како ќе го добиеме победникот? Победникот ќе го добиеме нормално со гласање, ќе гласа жири комисијата, ќе има и телефонско гласање и само за полуфиналната и финалната вечер ќе има можност да гласа и публиката во салата. Збирот од сите тие гласови ќе го даде победникот, односно првата суперзвезда. Така, се е нели подготвено. На регионалната одва телевизија ќе имаат можност сите да го следат сето ова што ние го најавивме. Значи, полуфинални вечери и самото финале треба да биде кога? Уште еднаш да потенцирам. Така, полуфиналната и финалната вечер се во месец април. Значи да завршиме во месец март со овие аудиции прелиминарни, подготвителни и финалите и полуфиналите се во месец април.
Така. Голем интерес од Охридјани, она што барем јас изминативе денови го слушав и го гледав и она што барем досега го знам, нема да кажеме нели официјална бројка затоа што не е во ред и не е фер до оние кои што можеби ќе одлучат да се пријават во 5 минути до 12, значи официјалната бројка ќе соопштиме деновиве. Така се слушаш. Да. Така, ти благодарам навистина што гостуваше во регионалната ОДВА телевизија. Ние во иднина постојано ќе информираме за се она што се случува, ве следиме секаде со камера, така да одиме ОДВА лајф. Се надевам дека ова талент шоу ќе биде одскочна даска за некој од Охрид, од Струга, од регионот и дека ќе има добри сеќавања кога ова ќе е минато еден ден и ќе е зад нас. Се надевам дека ќе се случи тоа, ќе добиеме добра звезда, која што може би ќе има и поголеми перспективи и од Македонија и на Балканот, се надевам и во светот. Ви благодарам уште еднаш. Ти благодарам и тебе. Се гледаме нели за скоро време ние повторно со нови информации и нови актуелности. Ние само да кажеме дека и ОДВА телевизија ги отваря вратите за токму овие таленти. Доколку го пронајдеме на талентираното во вас, секако дека има простор да ни се приклучите во тимот на регионалната ОДВА телевизија. Ние продолжуваме понатака со останатите информации од дневникот. Еве уште една информација пред спортските вести. Поради изведување на градежни активности во врска со реконструкцијата на пумпната станица во Свети Еразмо, која што е дел од водоснабдителниот систем за селата Оровник, Горенци, Требеништа и Подмолје. Го известуваме населението и деловните субјекти кои што ги користат услугите на ова јавно предпријатие од Дебрца, дека поради интервенција во прочистување на бунарот и замена на пумпата за вода, почнувајќи од утре, среда, 1. март 2017 година и во наредните два дена, можно е да дојде до прекин со снабдувањето на вода за пиење во зависност од динамиката за работа и реалните услови на терен. Го известуваме и населението дека поради реконструкција на пумпната станица Свети Еразмо и поради можниот прекин во снабдувањето со вода за пиење, за разбирање и за рационално користење на водата за пиење. Теквондистите од Хвара Анкита Фалескоје со своја 25 медалји на меѓународниот теквондо турнир од А класа Србија Опен 2017. На меѓународниот теквондо ИТФ турнир од А класа Србија Опен 2017 што се одржа во Бачка Топола, теквондо клубот ХВР Анкитафа усвои 25 медали од кои 6 златни, 7 сребрени и 12 бронзени, како и пехар за трето место за најдобар клуб на турнирот. На турнирот Србија Опен 2017 учествуваа 32 клубови од 15 земји: Македонија, Бугарија, Грција, Србија, Руманија, Унгарија, Хрватска, Босна и Херцеговина, Словенија, Австрија, Чешка, Словачка, Молдавија, Велика Британија, Италија, при што нашиот представник настапи со 15 надпреварувачи во форми и борби. Охридските надпреварувачи, како што велат од клубот, го дале максимумот од себе и извонредно ја представиле нашата земја на овој турнир, поради што биле и во фокусот на вниманието на новиот секретар на ИТФ, мастер Ким Сунг Хван. Интересно е да се напомене дека сите надпреварувачи од клубот ХВР Анкитаф се за китија со медали. Во дневникот на ОДВА почитувани следува графички приказ на временската прогноза.
Почитувани, на регионалната телевизија Одва го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на Одва телевизија.